Утрински стихови од Библијата. 25 јануари. Се радувам што моето име е запишано на небото. Но не радувајте се на тоа, дека духовите ви се покоруваат, туку радувајте се дека вашите имиња се запишани на небесата. Лука 10:20. Не се радувајте поради тоа што имате моќ, за да не ја изгубите од вид вашата зависност од Бога. Внимавајте да не навлезе самодоволност и да почнете да работите во своја сила, наместо во духот и силата на вашиот Учител. Егото е секогаш подготвено себе си да си ги припише заслугите и за најмалечкиот успех што се постигнува во работата. Нашето јас е поласкано и возвишено, а во умовите на другите не им се остава впечаток дека Бог е се и во се. Радувајте се што преку Христа сте станале поврзани со Бога, членови на небесното семејство. Додека гледате повисоко од себе, постојано ќе ја чувствувате слабоста на човечкото. Колку помалку го негувате своето јас, толку појасно и поцелосно ќе биде вашето разбирање за извонредноста на вашиот Спасител. Колку поблиску се поврзувате со изворот на светлина и сила, толку поголема светлина ќе биде излеана врз вас и ќе добиете поголема сила да работите за Бога. Радувајте се што сте едно со Бога, едно со Христа и со целото небесно семејство.